Во претходното видео ви покажав како да го инсталирате MetaMask и да ја додадете мрежата BNB Smart Chain. Денес ќе ви покажам како лесно да депонирате BNB од Binance на MetaMask и како да ги повлечете назад на Binance. Најпрво отвараме MetaMask, отвараме BNB, кликнуваме Receive и ја копираме адресата. Следно ја отвараме нашата Binance сметка. Доколку се уште немате Binance сметка, можете да отворите со кликнување на линкот подолу во ова видео, каде што исто така добивате 20% доживотен попуст на провизиите. Откако ќе отвориме нашата Binance сметка, отвараме полето Assets, кликнуваме на Withdraw, одбираме BNB, ја внесуваме адресата од MetaMask, одбираме BEP20 и внесуваме колку би сакале да префрлиме. Ќе одбереме максимум. Потоа кликнуваме на Withdraw. Confirm. Следно се враќаме на нашиот MetaMask Wallet, каде што веќе би требало да се депонирани средствата. Како што можеме да видиме, средствата се депонирани на нашата сметка. Сега ќе ви покажам како истите средства да се вратат назад на Binance. Ја отвараме нашата Binance сметка, кликнуваме на Deposit Crypto, кликнуваме на BNB, одбираме BEP20, ја копираме адресата, потоа го отвараме нашиот MetaMask Wallet, кликнуваме на опцијата Send, ја внесуваме нашата адреса, ќе одбереме колку би сакале да префрлиме, ќе одбереме максимална сума, потоа кликнуваме Continue и Confirm. Ќе ни се појави нотификација дека трансакцијата е комплетирана. Се враќаме на нашата Binance сметка. Следно одиме на Assets, каде што ќе ни се појави нотификација за успешно направен депозит на BNB. Тоа е се за ова видео. Доколку ви беше корисно, не заборавајте да оставите лајк и да се претплатите на каналот за повеќе корисни туторијали. Благодарам што гледавте, се гледаме во следното видео.